Системот на Фондот за здравствено осигурување функционира на принципот падни стани. Изутрината повторно не работеше. Матичните лекари алармираат дека не можат да прегледуваат пациенти и да издаваат рецепти. Пациентите пак не можат да го променат матичниот лекар, да го продолжат здравственото осигурување и боледување, ниту пак можат да земат ортопедско помагало. Имаме нервозни колеги, нервозни пациенти, реагираат така да непотребно секојдневно имаме проблеми во нашите чекални, во нашите ординации. Ако порталот на фондот не работи, пациентите, нашите осигуреници, не можат да се внесат во системот, не можат да се запишат и со тоа не можат да добијат хронична терапија. Проблем е и што лекари одат во пензија и голем дел од граѓаните остануваат без матични, а со тоа и без терапија. Имено во моментов генерацијски се случува да огромен број на возрастни колеги веќе заминуваат во пензија, се затвораат голем број на ординации, затоа веќе алармиравме медиумски, но некако ништо не се случува да имаме фидбек во однос на нашите барања и проблеми. Така да остануваат илјадници пациенти кои што сега сакаат да се префрлат во бројни амбуланти. Кој е проблемот и зошто често се случува да падне системот? Од фондот со истиот одговор како и пред некој месец, кога системот воопшто не функционираше. Во периодов се прави миграција и модернизација на серверската инфраструктура, така што се јавуваат одредени потешкоти во работата. Министерот Меджити пак се прогласи за ненадлежен. Рече дека не знаел за проблемот. Фондот за здравство во изминатите 10 години потрошил безмалку 3 милиони евра на информатички услуги, но и покрај тоа. Пред само неколку месеци беше целосно хакиран и не функционираше десетина дена. Оттаму иако информираа дека станува збор за оценувачки хакерски напад, подоцна ги негира информациите дека некој го оценува фондот со личните податоци на граѓаните и за возврат бара 2000 биткоини, односно околу 44 милиони евра. Со падот на системот, цело здравство беше во колапс.